вечер од Вашингтон, ова е ТВ журналот на Гласот на Америка на македонски јазик Newsflash. Јас сум Лилица Китановска. Администрацијата и законодавците во САД се договорија. Американската автоиндустрија ќе добие итен заем од 15 милиарди долари. Американските законодавци се близу до гласањето за спасувачкиот пакет, иако деталите се уште не се испеглани меѓу демократите и републиканците. Представничкиот дом би можел денеска да гласа по предлогот, а ако мине, мерката ќе оди пред големата опозиција од републиканците во Сенатот, кои велат дека планот не прави доволно да осигура реформирање на начинот на кој работат произведувачите на автомобили. Тентативниот договор меѓу Бушовата администрација и демократските конгресни лидери предвидува итни заеми за General Motors и Chrysler за да се задржат во бизнис во наредните неколку месеци. Ford Motor Company исто така ќе добие владени пари, но нема веднаш да добие заем. Договорот исто така предвидува надзор на програмата од страна на лице што ќе го постави председателот. Тоа лице, кое веќе се нарекува Car Tsar или автомобилски цар, ќе има големи ингеренции во однос на парите од заемот. А од другите вести, гувернерот од Илиноис, Рос Благоевич, беше уапсен во неговиот дом во Чикаго, откако обвинителите го фатија на аудио снимки, како прави планови да го продаде сенатското место испразнето од новоизбраниот председател Барак Обама. Гувернерот подоцна беше ослободен со кауција од $4,500. Агенти на FBI го уапсија демократскиот гувернер по обвиненија за корупција и го одведоа додека неговото семејство се уште спиело. Неговиот шеф на кабинет исто така и уапсен. Американскиот правобранител Патрик Фицджералд кажа дека истражителите прислушкувале и снимале телефонски разговори што директно упатуваат на демократскиот гувернер. Благоевич денес полни 52 години и негира секакво незаконско дејство. А денес е ден на човековите права и председателот Буш по тој повод ќе се сретне со активисти од суданскиот регион Дарфур и блогери од Кина, Бурма, Египет и други земји. Од Белата куќа јавуваат дека председателот во овалната канцеларија прво ќе се сретне со Халима Башир, лекар и писател, за да чуе од прва рака што се случува во Дарфур. Башир е коавтор на мемоар за животот во Дарфур и на меѓународно ниво ја крева свеста за тамошните свирепости. Денес во Обединетите нации пак Генералното собрание ја одбележува 60-та годишнина на Универзалната декларација за човекови права и ќе биде доделена и награда во областа на заштитата на човекови права. Нарачете бесплатен календар на Гласот на Америка за 2009. Пратете ни електронска порака со вашето име и презиме и полна поштенска адреса на macedonian@voanews.com. Со нарачката автоматски ќе започнете да добивате и бесплатен дневен преглед на вести на Гласот на Америка на македонски. А од Македонија прва обвинителна пресуда за еден поранешен премиер. Владо Бучковски е осуден на 3,5 години затвор. Деталите од Борјан Јовановски. Бучковски обвинет дека како министер за одбрана во 2001 година злоупотребил 2,5 милиони евра при набавка на резервни делови за тенковите на армијата на Македонија. Според пресудата, Бучковски овозможил за резервните делови да се плати цена неколку пати повисока од потребната. Заедно со Бучковски за виновни се прогласени и генералот Стамболиски, тогашните советници во Министерството за одбрана Ѓурчевски и Менкиновски, како и директорот на металскиот завод Митре Петковски. Оваа одлука на Основниот суд во Скопје поранешниот премиер Бучковски оцени како резултат на политички притисок врз судот, а целиот процес како политички монтиран. Жалам што Република Македонија пропушти добра шанса, на примерот каде што беше обвинет поранешен премиер и министр да покаже дека судството е независно. Оваа скандалозна одлука само покажа дека судските одлуки се носат надвор од оваа судска зграда. Адвокатите најавија жалба пред апелацискиот суд, потенцирајќи дека очекуваат повисоката судска инстанца да ја прифати. Денеска единствени со реакција за судската пресуда во јавноста истапија социјалдемократите. КУСО соопштија дека не коментираат судски пресуди, но дека ќе ги искористат сите правни инструменти за да докажат дека нивниот поранешен лидер е невин.
Инаку опозијските социјалдемократи бурно реагира ако го обвинителството покрена обвинение против Бучковски. Опозицијата тогаш заедно со симпатизерите демонстрираше пред основниот суд, кога во него се одлучуваше за тоа дали на Бучковски треба да му се одреди мерката притвор. Таква мерка не беше донесена, а владеачката партија ја обвини опозицијата дека врши притисок врз судството, организирајќи протести пред зградата на судот. Судењето против поранешниот премиер започна лани во октомври. Ова е прва пресуда против поранешен премиер на владата на Република Македонија. А следниот прилог е за еден авантурист, писател и режисер кој кариерата ја минал на санки со кучиња на Антарктикот, се спуштал низ реки во Кина и Чиле и ги истражувал океаните. Целта му е, вели, спас на планетата. Џон Бовермастер, штутку го завршил последниот проект, го видел светот од кајак. Го започнал патувањето во 1998 од острови меѓу Русија и Аљаска. Кајакаравме меѓу прекрасни планини со снежни врвови кои се издигаат од Беринговото море. Се качувавме по вулканите и тоа резултираше од 2 книги и филм. Успехот му помогнал да собере пари за Океани 8, приказни од експедиции на кајак. Екипите патувале по крајбрежјето на Северен Виетнам и Француска Полинезија во Јужен Пацифик. Бродовите биле влечени илјадници метри по суви области во Чиле, Аргентина и Боливија, за да ги покажат ефектите на климатските промени. Авантуристите кајакарале по Јадранското море, меѓу Хрватска и Италија и минале неколку месеци на Јужниот пол. Бовермастер вели дека насекаде гледал проблеми со животната средина. Претирано рибарење, кревање на нивото на морето и чести и силни бури и загадување. Тој вели дека австралискиот остров Тасманија со својата политика за ограничено рибарење се издвојува како модел. Но Бовермастер вели дека законите се добри само ако се спроведуваат. Видовме масовно рибарење веднаш до брегот, што е нелегално. Еднаш ги повикавме и надлежните во Либревил, главниот град на Габон. Не прашаа како се вика бродот. И кога им кажавме, рекоа дека веројатно нема ништо да сторат, бидејќи бродот бил во собственост на сопругата на председателот. Океани 8 донесе написи во весници и списанија, книги и филмови. Бовермастер се надева дека информациите ќе ангажираат имагинацијата и ќе помогнат да се промовираат акции за заштита на планетата. Го гледавте Ньюс Флеш на Гласот на Америка.